под мотото «Заедно низ Европа» по повод 20 годишниот јубилеј од воспостувањето на дипломатски односи со Романија, 12 општини од Република Македонија се збратимија со исто толку општини од оваа пријателска земја. Во своето обраќање пред многобројните делегации, македонскиот амбасадор Панде Лазаревски истакна дека ова е уникатно воспостовување на односи помеѓу две земји на локално ниво и досега се збратимени вкупно 56 општини. Идејата е ова да биде не церемонијална работа, туку да биде многу практична, што ќе резултира со конкретни економски ефекти и со заеднички проекти кои ќе овозможат благодет за граѓаните на општините што се збратимуваат. Романија од 2007 година е земја членка на Европската унија, а ова е само првиот чекор од заедничката активност во подготовка, апликација и реализација на заеднички проекти за решавање на низа проблеми со средства од европските фондови за оваа намена. Збратимувањето со општини од Република Романија е иницијална каписла за нас како општини за понатамошна соработка пред се на економски план, а се разбира и во делот на туризам, од спортот, културата. Економската соработка на Македонија и Романија резултира со зголемување на трговската размена за 41% за само една година, односно од 170 милиони евро во 2013-та на 300 милиони евро во 2014-та година. Нашата цел е во иднина размената на стоки да расте секоја година, а за да го постигнеме тоа, соработката треба да биде на високо ниво со меѓусебно запознавање, што ќе доведе до тоа на економски план да одиме само напред. Пред присутните беа презентирани расположливите европски фондови за збртимени општини со две проектни линии до 25.000 и 150.000 евра. Во насока на интензивирање на соработката се иницира формирање на асоцијација на збртимени општини од нашата земја и Романија со интенција истата да биде проширена и со општини од соседните балкански земји кои веќе се збртимени. За инфо на Ирис телевизија од Букурешт, Романија, Трајан Ристовски.